Фрапантни податоци покажа истражувањето во рамки на проектот Woman Lead за тоа колку политичкиот мобинг е застапен во Македонија. Над 90% од испитаниците вработени во државните институции или јавни предпријатија рекле дека тие или нивни блиски биле изложени на овој вид на мобинг. Овој негативен растечки тренд е причина поради која што Лак Агро Лидер ја спроведува иницијативата во постоечката законска регулатива за мобинг да се внесе и терминот политички мобинг. Додека на прашањето зошто не го пријавиле политичкиот мобинг, како најголеми причинители за непријавувањето на политичкиот мобинг е недовербата во судството, во судските процеси и стравот од загубата на работното место. Овој форум е организиран со цел да се поттикне ова прашање, да се актуализира ова прашање, бидејќи политичкиот мобинг е феномен кој што постои и кој што никако не треба да го сваќаме дека тоа е нормална појава. Според учесниците на овој форум, многу било важно граѓаните да знаат. Според учесниците на овој форум, многу било важно граѓаните да знаат како да го препознаат овој вид на мобинг и да го пријават. Токму затоа, истиот има особено голема поддршка од клубот на Пратенички. Гласното говорење во однос на било како вид на насилство, вклучувајќи го и психолошкото насилство, треба да настојуваме да биде една од секојдневните теми на кои ние ќе се навикнеме да го слушнеме со цел и да реагираме, бидејќи тоа е една и од главните цели за на Обединетите нации за одржливи цели кои би требало да се постигнуваат со агендата 2030. Да, постојат секаде. И во внатре, во партиите и генерално на локално ниво, на национално ниво. Некогаш се тие побрутални, некогаш се по-софт варианти, но е важно да знаете да го препознаете мобингот и многу е важно да имате храброст да се борите со мобингот. Особено ова важи за жените кои што сакаат да се вклучат во политиката. Во законските измени се бара и да се укине времетрајањето на докажувањето на мобингот, кое што сега изнесува 6 месеци. Инаку овој проект е имплементиран од NDA, а е финансиски поддржан од шведската агенција СИДА.